Во постела без храна и средства за хигиена во куќичка која беше пред распаѓање, живееше Кире од Кочани пред речиси 2 години. Откако му се слошило и добил удар, неговата здравствена состојба драстично беше влошена, а тој молеше за парче леб. Денеска по неполни 2 години Кире е на нозе, а дополнително доби и социјален стан во новата социјална зграда во Кочани. Благодарен на граѓаните кои му помогнале изминатиот период, но и на институциите. Вели, конечно е на нозе и со решено стамбено прашање. Неполни 2 години добив тромб или мозочен удар. Се здобив со тешки последици, со легнат во постела. Во институциите и во наврат на луѓето за здравје и спасение, сите да бидат живи и здрави. Тоа е најбитно да се каже, што ми се помогна во секој наврат, до облека, до прехрамбени продукти и до покривот на главата. Значи, станот што го добив, го добив од државните институции за солидарност и да живеам скромен и нормален живот како другите што живеат. Кире Доневски сега живее од социјална помош и туѓа нега, ама како што вели, сѐ уште има хумани граѓани кои го посетуваат и му носат храна, облека и слично. Наредниот месец треба да се всели во новиот стан кој го доби, па како што додава, има потреба од апарати за домаќинство. Живеам од социјална помош и туѓа нега, покрај здобиените последици, здравствените проблеми, живеам повеќе од народот, хуманите луѓе што ми подаваат и што ми помагаат и ми излегуваат во пресрет, во секаков пресрет, за да ми се помогне нешто, за да живеам нормален живот. Да, има многу и тоа, особено во Светиот храм Великомаченик, Свети Ѓорги, од доктори до државни институции, до Благица Киткен и до други, сѐ што ми помагаат во готова храна и во пакети и во кесиња и до облека и до прехрамбени работи. Веќе се вселивте ли тука? Да, денеска се вселуваме, ги добиваме клучевите, по месец дена ќе се вселам, затоа што немам ништо, ни кревет. Освен Кире, уште 34 семејства добија социјален стан во новата трета социјална зграда во Кочани. Станови се поделија на семејства од социјален ризик.